Јунив беше и ова младо и талентирано момче. Сигурно го препознавате Игор Узунов. На првата аудиција ја пеев Nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. За полуфиналето ја одбрав Under the Bridge од Red Hot Chili Peppers, затоа што беше една од 10-те песни кои што беа приложени, кои што можеме ние да ги одбереме, за да ги отпееме на полуфиналето. И така, се поред, ги добивме првите 10 нови и свежи композиции. Ми требаш како молитва, песната која што го промени мојот живот од корен и ете ми даде шанса прв па да влезам во тогаш и сега може би најдоброто студио кај нас, да слушнам и да видам како се продуцира и како се прави една песна која што понатаму ќе стане на вистина голем хит. Всушност и беше избрана за радиски хит на првата аудиција на М2, на првото финале на М2. И тоа е песна која што мислам дека и денеска нонстоп се врти по радиостаниците, затоа што се случува нонстоп да ми се јават и да ми кажат ете ти ја пуштаат старата песна. И се надевам дека ќе биде запишена и во антологиските, затоа што е песна која што на вистина